Се прска со специјални хемиски средства по претходна координација од екипите на Територијалната противпожарна единица и Јавното комунално претпријатие Тетово, кои се дел од кризниот штаб, кој се активира по прогласувањето на пандемијата на ковид-19. Освен јавните површини, се дезинфицираат и објектите. Перење и дезинфекција на улиците и па чак и објектите, би рекол. Значи, ова е, веќе влегуваме у трета недела, кај што ние сме присутни низ градот, низ секој дел од градот, со нашите противпожарни возила и цистерни, и каде што дезинфекцираме нашите улици од градот. Тука би нагласил дека употребуваме дезинтал, значи за дезинфекција, и натриум хиперхлорит. Има места каде возилата не може да приидат. Од утре таму ќе прскаме рачно, вели командирот Алити. Има места кај што се тесни улиците и места кај што не може со противпожарните возила да дејствуваме со дезинфекцијата, значи, ова ќе биде една голема помош за нашите граѓани со грбните прскалки специјални за дезинфекција, каде што ќе почнеме да ги употребуваме од утрешниот ден. Од кризниот штаб Тетово уште еднаш упати апел граѓаните да ги слушаат препораките на надлежните, да не излегуваат од дома доколку немаат голема потреба и да ја одржуваат хигиената.